Благодарам, господине Џафери. Колеги пратеници, почитувана македонска јавност. Комисијата за деловничко и мандатно-имунитетни прашања на Собранието на Република Македонија на 20-тата седница, одржана на 22 и 23 февруари, го разгледа барањето за одобрување на притвор на пратеникот Трајко Велјановски од Основниот суд Скопје 1, Скопје, Одделение за организиран криминал и корупција, од 21 февруари 2019 година. Комисијата два дена работеше и расправаше по основ на точката. Во текот на доцните вчерашни ноќешни сати, на крајот од расправата, Комисијата за деловничко и мандатно-имунитетни прашања со четири гласа за и четири гласа против не му го одзеде имунитетот на колегата пратеник. Во извештајот пишува дека не зазеде став по барањето за одобрување на притвор на пратеникот Трајко Велјановски од Основниот суд Скопје 1. Затоа прашувам, ако веќе комисијата како матично работно тело на Собранието не зазеде став и колегите пратеници не беа убедени во барањето дека има потреба да биде одземен мандатот на колегата пратеник, кој што, патем речено, е осми пат во ова собрание, на овој парламентарен состав, ве прашувам зошто е потребата денеска ние тука да дискутираме по истата? Или, подобро прашање, која е потребата да имаме комисии кога сите овие работи треба да завршат тука? Ние, како комисија и колеги пратеници кои што дискутиравме на таа седница, дојдовме до резултат 4:4, што значи мандатот на колегата Трајко Велјановски останува. Затоа барам од вас како колеги пратеници да се тргне точката од дневен ред и веќе еднаш во ова собрание да превладее разумот, затоа што пред нас се реформски процеси за кои што вие декларативно се залагате, ама очигледно од време на време знаете сите овие процеси кон кои што се стремиме сите, а и ги очекува Европската Унија од нас, да ги закочите со методи и начини познати и практицирани само од вас. Би ве замолил добро да размислите и барањето да се тргне точката од дневен ред, да го размислите пред да го притиснете копчето. Ви благодарам.